Жителите на битолското село Буково со месеци бараат начин како да ги легализираат своите имоти откако од катастарот им кажале дека куќите им се изградени на имот на државата. За нивниот проблем интерес покажа и директорот на Агенцијата за катастар на недвижности на Македонија, кој откако ги сослушал мештаните на Буково, побарал испитување на целокупната документација во битолскиот катастар, се увидело дека се работи за грешка на катастарот. Увидот во документацијата констатиравме дека дел од селото Буково, кој е градежниот дел, тоа било национализирано земјиште и со право е запишано на Република Македонија со корисничко право на луѓето кои што им било национализирано земјиштето и тоа тие ќе треба да го приватизираат. Меѓутоа селото Буково и поголемиот дел, односно целокупното земјоделско земјиште, направена е определена грешка од страна на катастарот во текот на систематското запишување, земјиштето што порано било приватна собственост пред систематското запишување и понатаму ќе се остане приватна собственост. Значи тие нема да има потреба да го приватизираат. И директорот на битолскиот катастар потврди дека овој проблем не е нов и дека постапуваат по него, а се воделе и низа разговори со жителите. Со Буково тековниот проблем веќе го решаваме. Директорот веќе седнати сме со по не знам кој пат со Буково, на вистина е таму проблем. Веќе има ветување од директорот дека ќе го решиме. Меѓутоа, можностите на битолскиот оделението за катастар на недвижности Битола се тие, ќе потрае малце подолго, меѓутоа јас мислам дека ќе биде се во ред. Од година во година се менуваат потребите и барањата на битолчани околу катастарските услуги. Најбарана услуга е барањето имотен лист кој на граѓаните им треба за постапки пред државни органи, банки и други институции. Агенцијата за катастар на недвижности во текот на минатата година евидентирала 1.027.000 предмети во сите центри низ државата, а од нив само 1967 предмети останале нерешени.